гледачи, ова е почетокот на уште едно ново издание на Културама. Повторно ќе направиме преглед на најинтересните и најважните културни случувања од кај нас и секако од светот. Почнуваме со колешката Александра Велинова, која што ќе ни го представи најмалиот етнолошки музеј во светот, кој што годинава одбележува 25 години постоење. Александра веќе е подготвена на терен со нејзиниот соговорник за да ни ја долови целата приказна околу овој музеј. Александра, дали се слушаме? Токму така, Елена, дел од експонатите кои се наоѓаат во најмалиот етнолошки музеј воопшто во светот, во село Джипчиште, Титовско, деновиве ќе имаме можност да ги погледнеме и во просториите на Детскиот културен центар Карпош во Скопје. По кој повод ќе имаме можност да ги погледнеме овие експонати токму во просториите на Детскиот културен центар, ќе дознаеме од директорката Руже Ѓоргевска, а деталите за самиот музеј ќе ни ги каже собственикот господин Симеон Златев. Добар ден за двајцата. Кажете ни, кој е поводот воопшто да имаме честа и можноста да ги погледнеме експонатите од најмалиот етнолошки музеј токму во просториите на Детскиот културен центар? Значи, 68 години постои Детскиот културен центар Карпош. Поточно на 6 јуни е патрониот празник и го одбележуваме со тоа што го поканивме господинот Моне да дел од неговите експонати од најмалиот етнолошки музеј ги постави во Детскиот културен центар со цел децата и сите оние заинтересирани да имаат можност да ги видат овие значајни предмети од културното богатство на македонскиот народ. Бидејќи имаме фолклорна секција и многу е добро децата од фолклорот особено да ги видат овие предмети и да знаат кој за што служи и да го збогатат своето знаење од етнологијата и културното наследство на македонскиот народ. Господине Златев, повеќе од 2000 експонати се дел од музејот, а во просториите на Детскиот културен центар или делот оваа изложба се повеќе од 100. Колкав период ги собиравте, од кои делови од Македонија и од кога датираат? Во музеот има околу 2000 експонати со старост од 7 години, 7 века пред нашата ера до 20-тиот век. Покриени се сите периоди, римскиот, отоманската империја и комунистичкиот период. Да ви кажам, предметите се дели наследство од моето семејство, така да може да се каже дека има околу 30 врсти на материјали и од бакар, железо, дел на носи, оружје, керамика, верски реликви и што би се рекло со еден збор, се што ќе посака човек, бидејќи нашето поднебие, Македонија е многу богато со вакви не само археолошки, туку и етнолошки предмети наследени од нашите предци. Макотрапен ли е процесот да се соберат сите овие експонати? И што е оно што ве мотивира постојано да истражувате? Јас сум по професија архитекта, но во срце сум етнолог. Кој човек има љубов, тогаш создава се. Ја издадов и книги поврзани со предметите. Сега ќе ви прочитам, односно ќе ви изрецитирам дел од една ода, кратка. Не оставив прашината да ги покрие сеќавањата, го бележе времето што одминуваше како прилега на вистината. И по мене нема да се забележи дека корените на големиот македонски народ се оштетени, етносот и понатака ќе тече ни жилите на вечната мудрост. И како за крај на овој разговор, само да ни кажете, кои предмети се дел од вашата колекција или од најмалиот етнолошки музеј во светот? Ако мислите лично... Какви видови на предмети има? Ако мислите на моето семејство наследени предмети, тука е фотографијата на мојата мајка, која 39-та година во Скопје, во официрскиот дом, за носијата, тука не е фотографијата, се наоѓа во музеот, добива прва награда на Сеславенски бал. А инако имам предмети тука атрактивни, кои што не се тука донесени, затоа луѓето кои што се љубители може да го посетат музеот во село Джепшиште Тетовско, тоа е 5 км северозападно од Тетово, и да се запознат пошироко со предметите. Тука моментално се наоѓат дел на бакарни предмети,
дел на накит од нашите пра-пра-баби, керамика и дел од носите, поготово од Подгор, од местото кај што потекнува и кај што екзистира 25 години најмалиот етнолошки музеј во светот. Ви благодарам за разговорот и на двајцата и вам ви посакувам да продолжите со вашата плодна истражувачка дејност. Благодарам. А сите вие кои ја пропуштивте можноста да ги погледнете овие оригинални експонати што ги користеле нашите предци овде на територијата на Македонија, кои датираат од пред 5 века во просториите на Детскиот културен центар, вратите на музеот во село Џипчиште во Тетово, постојано се отворени, па зошто да не го искористите и овој викенд да го посетите музеот и да ги погледнете. Елена? Александра, одлична препорака за оние кои што сакаат да бидат што поблиску до културното наследство, доаѓа викенд кој што може да го поминат во тетовското село Џипчиште и да го погледнат овој музеј кој што 25 години веќе собира и изложува повеќе од 3000 експонати кои што датираат од 7 век пред нашата ера, како што кажа твојот соговорник. Одлична препорака за викендо да го посетите најмалиот етнолошки музеј во светот кој што се наоѓа во тетовското село Џипчиште. Оттаму одиме во Велес. Вчера се одржа пресконференција на која што беше објавен резултатот од распишаниот литературен конкурс за наградата Антологија на болката, која што за 2016 година ја добива Даница Ивановска Лепоевич, инаку родена Велешанка. Во конкуренција од 13 необјавени стихозбирки на млади автори била избрана токму таа. Наградата ќе биде врачена на 9 јуни на платото пред спомен косурницата на Ново Велес на отворањето на 53-тите Рацинови средби. Целата информација од Велес ни ја јавува колегата Владимир Истов. Така е, студио во месец јуни Велес секогаш живее во духот на Рацин и неговата поезија. Организаторите најавија дека подготовките за годинешното издание на најстарата манифестација во земјава Рацинови средби завршија, а воедно најавија и богата програма. Многу поезија, музика и балет е она што не очекува на годинешното издание на Рациновите средби. Односно на 9 и на 10 јуни во Велес ќе уживаме во уметност. Воедно организаторите денес најавија дека е познат добитник на годинешното признание Антологија на болката. Мој денешен соговорник е актерот Васил Зафирчев, дел од организациониот одбор на Рациновите средби. Зафирчев, познат е добитникот на Антологија на болката. Може ли да ни кажете нешто повеќе за тоа, воедно и да ни го соопштите? Секако, согласно стручното мислење на жири комисијата во состав Ана Костовска, во својство на председател и директор на издавачката Куќа култура, Елена Пренџова поет и Катерина Момева писател, добитник на годинешната награда Антологија на болката е стихозбирката Сјај и страв и песни од Даница Ивановска Лепоевич, инаку наша сограѓанка, која е по потекло од Велес, сосема случајно се разбира. Како што не известија од работата на стручната жири комисија, согласно правилникот за доделување на наградата и согласно правилникот за работа на жири комисијата, 13 стихозбирки кои влегоа во официјалната конкуренција поминаа низ два круга на селекција. Во првиот круг влегоа 5 стихозбирки, а во вториот круг останаа само 2 стихозбирки. Токму оваа наградената и стихозбирката Бескрајот на една љубовна приказна од Ирена Јурчева, но подоцна, согласно гласовите од стручната жири комисија, добитник на наградата ќе биде токму Даница Ивановска Лепоевич за неговата, слободно можам да кажам, бидејќи веќе ја прочитав, извонредна поетска, извонреден поетски ракопис, насловен како и Сјај, и страв, и песни, кои се состои од 39 засебни единици и кои што е еден многу топол, интимен, низ еден длабок внатрешен диалог, го преиспитува токму феноменот на љубовта како главен модус вивенди, што е и одлична поврзница со самото име на наградата Антологија на болката и со се она што љубовната поезија на Рацин значи и зрачи во однос на современата македонска поезија, особено во однос на модерниот израз на македонската поезија. Што точно ќе добие наградената и кога ќе се случи промоцијата на незиното дело? Наградата Антологија на болката се состои од плакета Антологија на болката и уметничка слика,
како и изданија, односно публикација на стихозбирката во од страна на издавачката Куќа Култура и нејзина официјална промоција во рамките на Рациновите средби, односно на 10 јуни, на малата сцена на Театар Джино Двилез во 11 часот, а наградата свечено на добитничката ќе биде врачена на свеченото отворање на средбите на 9 јуни на платото на спомен Костурницата во Велес со почеток во 21:30 часот во рамките на еден голем перформанс насловен како Бесмртна, со кој што практично спектакуларно ќе ги отвориме годинишните 53-ти поред Рацинови средби. Она што доправа не очекува е пресконференцијата во понеделник на 6 јуни во прессалата на Општина Велес, на која што ќе ги обзнаниме и добитниците на престижните Рациново и почесно Рациново признание. Стручната жири комисија која што одлучуваше поднос на апликациите од конкурсот за Рациновото признание во состав на минатогодишниот лауреат, господинот Димитрија Дурацовски, професор доктор Јелена Лужини и професор доктор Елизабета Шилева. Според информациите кои што ги добивме, првиот круг на селекција веќе завршен, очекуваме во текот на денот или нутрешниот ден да го имаме и вториот круг на селекција, од кој што практично ќе произлезе и добитникот на наградата, кое што ќе биде прозно дело, кое што е иновација во форма, структура и содржина. Тоа е главниот услов на естетичката профилација на наградата и кое што е одбележало годината помеѓу двете Рацинови средби. А што се однесува до почесното Рациново признание, за прв пат од годинава нашето здружение во координација со Општина Велес донесе правилник за доделување на почесното Рациново признание, кое што од годинава ќе се доделува по пат на номинации. Номинациите ќе се прават врз основа на прибавени предлози од стручни лица од областта на македонистиката и книжевната јавност, кои ќе бидат надворешни соработници на проектот, и врз основа на кои што номинации практично здружението ќе ја донесе одлуката кој македонист, истражувач, автор од светот ќе понесе наградата која што се доделува за афирмација и промоција на македонскиот јазик, книжевност и култура на секаде во светот. Годинава имаме три номинирани кои што ќе ги обзнаниме на пресконференцијата во понеделник, а врз основа на тоа ќе донесеме и одлуката за добитникот на наградата исклучиво и само врз основа на професионалната биографија на номинираниот кандидат. Јас ти благодарам, Васил, за гостувањето. Студио, ова беа најновите информации поврзани со една од најстарите манифестации во земјава, 53-тите Рацинови средби. Она што станува е само да ги поканиме љубителите на поезијата и на уметноста уште еднаш на 9 и на 10 јуни да го посетат Велес и да уживаат во богатата програма најавена за годинешното издание на Рациновите средби. Време ми останува да ти се заблагодарам. Секако преку Културама гледачите ќе можат да бидат и дел од Рациновите средби, бидејќи ќе се обидеме навреме да им ги соопштиме сите информации. Веќе во понеделник ќе се знае и добитникот на наградата на Рациновото признание и секако на почесното Рациново признание. А зошто токму стихозбирката Сјај и страфи песни е добитник на наградата Антологија на болката, гледаме во продолжение. Секако тука е изјавата на Даница Ивановска Лепојевиќ, која што ја доби наградата за тоа што оваа награда и значење. Ова со лирски, драматични, но и конотативни поетски метафори во 39 одвоени парчиња. Емотивно и сликовито и конкретно, образложувајќи јасни слики, импресивно е доловен субјективниот свет на поетот. Парчињата имаат модерен обштествен дискурс. Стихозбирката започнува со «Ке се облечам душата од надвор, сите да ја видат, може би некој ќе ја разбере». Оваа стихозбирка се издвојува по романтичарскиот дух, која прави малку поинакво од останатите. Меѓутоа, истата се истакнува и со драматичност во зборот, но и лапидарна во изразот, амбивалентна во стилско-естетските семиотички кодови. Што тоа значи, би ви интерпретирала една песна која ќе ја издвојам. Таа знаеше дека нивната прва средба во годината го означуваше почетокот на крајот на зимата. Знаеше дека пролетта почнува таму, на местото на кое се среќава во моментот кога ќе се сретнат. Знаеше дека летото ги истура својата топлина и сјај, само додека тие двајцата се гледаат очи во очи, и дека колку се подолго заедно, толку летото трае подолго. Колку се поблиску, толку тоа е потопло. И знаеше дека во моментот кога се збогуваат, есента веќе ги издувала своите ветришта и почнува да се осеќа мирисот на зимата. Зима во која нема да се видат и дека ќе биде студено. Толку знаеше.
Емотивното значење како едно од трите основни рамништа на лириката, како основа по која се селектира и анализира повеќе создаденото поетско дело, во стихозбирката «Сјај и страв и песни» изобилува со топли емоции, едноставно пласирани, но исто така вешто нивелирани. Образувајќи вешти поетски слики, Лепоевик успева да ја долови променливоста на емоциите низ кратки временски интервали, кажувајќи малку, да каже многу, создавајќи посебен натрешен ритм во секој од 39-те одвоени парчиња. Прв пат се одважив да пратам нешто некаде во јавност. Прв пат јавно, затоа Василий не знае и многу други луѓе не знае, а прв пат минатата година може би нешто моје излезе на некаква поетска средба и тоа беше се. Така да, оваа награда е стварно големо значење за мене. Прво затоа што за името на Рацин и посебно за името на антологија на болката ме врзуваат спомени, како што каже и Васил, навистина од детските денови. И веројатно оваа збирка беше и еден, не веројатно, него сигурно, еден од реперите по кој што го водев моето изразување секогаш во животот. Иако во оваа збирка, всушност, ако не ми е се уште ни вообичен, нормално така да ја нарекувам, има вклучено и стихови кои се многу стари, например. Мислам дека тука има и некои стихови кои се напишани може би пред 15 години. И така да имале директна водилка било овој тип на поезија и начинот на кој што Рацин се изразувал, како сензитив пред се, но помалку како директна форма, може би. У продолжение одиме во Делчево. Таму почнува петиот интернационален фестивал за модерни танци и балет со едноставен и интересен наслов «Балканот пее игра» во организација на Домот на култура Никола Јонков Вапцаров. Освен неколку локални изведувачи од делчевските училишта, ќе учествуваат и балетски групи од регионот. Делчево ќе биде домакин на интернационалниот фестивал на модерни танци и балет «Балканот пее игра». Годинава гостите од Словенија ќе бидат главните учесници на овој тридневен модерен музички перформанс во Делчево. За ова година содржински и концепцијски малку поразлично од претходните години. Чест и задоволство е оваа година што на овој фестивал ќе учествува група за модерни танци и балет од основното училиште Вранско, Република Словенија. И во трите фестивалски денови ова танцова формација ќе учествува на трите фестивалски случувања. Голема афирмација годинава ќе им се даде на локални исполнители, изведувачи и ученици од делчевските училишта. Фестивалот ќе започне на 3 јуни во 16 часот во основното училиште Ванчо Прке од Делчево. И се надевам дека со учеството на учесниците од основните и средното училиште на еден начин ќе се афирмираат овие солисти и пеачи. Фестивалот ќе продолжи на 4 јуни со почеток во 13 часот на летната сцена пред спомен домот Аснов и исто така на ова второ фестивалско случување ќе учествуваат исто така гостите од Словенија, потоа фолклорната група Вапцаров при Центарот за култура и учесници од средните и основното училиште од Делчево. Третиот фестивалски ден ќе се случува во 11 часот во спомен домот Аснов, со исто така со учесници од основните и средните училишта, фолклорната група Вапцаров и гостите од Словенија. Организатори годинава на петиот интернационален фестивал «Балканот пее игра» во Делчево ќе биде Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров. Веќе сте информирани дека во Франција има големи поплави, а нивото на реката Сена се искачи на дури 5 метри. Превентивно, како мерка на предпазливост, денеска е затворен музеот Лувр, а познатите дела кои што се во огромен број во овој музеј се евакуираат за секој случај. Метеоролозите најавуваат дека пороите, односно поројните дождови за жал ќе продолжат и во текот на викендот.
Најпосетениот музеј Лувр е затворен за јавноста. Познатите дела се евакуираат како мерка на предпазливост поради нивото на реката Сена која продолжува да расте. Покрај Лувр, затворен е музеот Орсе, додека долината на Лоара како и дворецот Шамбор се најдоа опколени од вода. По неколку дена на обилни врнежи и искачување на нивото на реката Сена за 5 метри, француската влада издаде портокалово предупредување во Париз, но градот е сепак подготвен за невреме. Спасувачките тимови во март изведоа симулација на поплава, спасувајќи ги и информирајќи ги граѓаните. Председателот на Франција, Франсуа Оланд, прогласи вонредна состојба во најкризните подрачја и вети паричен надоместок на локалните власти во однос на штетата предизвикана од поплавите. Една ваква ситуација покажува дека оваа клима не е само феномен во Франција. Германија и Полска имаа жртви. Кога ваков феномен се случува на светско ниво, мора да делуваме. Околу 25.000 луѓе останаа без струја во Париз и во централна Франција, а во градот Немур 3.000 луѓе беа евакуирани од градскиот центар. Метеоролозите прогнозираат дека пороите ќе продолжат и во текот на викендов. Ова беше последната информација во овој информативен блок од областта на културата. Ќе ве поканам да останете на програмата на телевизија Нова. Во текот на викендот следува викенд изданието на Културама, она што беше најинтересно од областта на културата во текот на цела ова измината недела. Ви благодарам за вниманието и секако не го менувајте каналот.